Почитуван претседателе, почитувани пратеници. Драго ми е многу што и на Комисијата за европски прашања вчера и денес постојано го спомнувате тоа дека во Кривичниот законик има други дела за кои што ќе одговараме. Да, има други дела, за кои 422 кривични дела, за кои што ќе може да одговара секој кој ќе се огреши по законот, па дури и ние. Кажувате намера, па нели имате цврсти докази за нас? Нели сме криминалци 7 години, па ќе ги извадите и нема да имате проблем за да можете да ги докажете. Само да појаснам. Тој што е добар правник, сега ќе го отвори и ќе го види законот, дека постои злоупотреба на јавни повици, договор за јавна набавка, доделување и самиот првиот став од 353 на никого нема да му го опрости тоа што ќе ја злоупотреби службената положба, па дури во јавната набавка. А пошто многу сакате да изигравате обвинители, вие во 24 часа ќе можете тоа да го решите. Еве да ве потсетам дека во Кривичниот законик има и еден друг член, кој што се вика, ќе ви го цитирам, затоа што сакате многу, тешки дела против здравјето на луѓето. Ви благодарам. Ели.